Македонските прволигаши и второлигаши продолжуваат со одигрување на пријателски натпревари со цел темпирање на формата за пролетниот дел од сезоната. Второлигашите Победа и Башкими одиграа пријателски натпревар преку кој ја проверуваа формата, а на овој меч двете екипи постигнаа по еден гол, но немаше победник, реми од 1-1. На градскиот стадион во Велес екипата на Борец доживеа пораз со резултат од 0-2 од екипата на Скопје. Тимот од Автокоманда резултатски беше подобар на овој меч, а двајцата тренери шанса даваа на играчи на кои ќе сметаат во пролетниот дел од сезоната во Втората лига. Пред Борец ќе биде тешка мисија да го избере опстанокот во Втората лига на директен начин, избегнувајќи го и баражот, со оглед на тоа што се наоѓа во опасната зона за директно испаѓање. Додека пак екипата на Башкими, која ремизираше против Победа на овој пријателски натпревар, ќе води борба за враќање во Првата лига. Второлигашот Кожух на градскиот стадион во Гевгелија одигра пријателски меч против прволигашот Тиквеш, кој заврши со минимален триумф за второлигашот од Гевгелија со голот на Сашо Дуков од пенал, кој всушност погоди против својот поранешен клуб. Пролетниот дел од Втората македонска фудбалска лига започнува на 15 февруари, а пак ден подоцна стартува и пролетната полусезона во Првата лига.